историјата се повторува. Ако историјата се повторува, значи дека таа е законита. И се што е законито пак е предвидливо. Ако нештата се предвидливи, ако се начелно или со висока доза на веројатност предвидливи, тогаш историјата навистина е мајка на знаењето. Тогаш навистина луѓето, народите и човештвото би можеле да извлечат корисни поуки и да преземат соодветни мерки за да се превенираат непоправливите грешки, за да се избегнат трагичните и неправедните ситуации, за да се ублажат последиците од погрешните политики. Од друга страна пак, ако грешките во историјата постојано се повторуваат, значи дека човештвото го игнорира фактот дека историјата е предвидлива. Тоа значи дека луѓето, посебно оние кои се на одлучувачки или водечки некаде позиции, се слаби ученици, дека интелектуалците не си ја вршат својата улога и дека сите стануваат пасивни и неми сведоци на настаните. Тоа значи дека свесно допуштаме да се повторат грешките и трагедиите. Тоа значи дека не може да се донесе стратегија за еден разбој без научно проучување на историјата и без општонароден консензус по однос на националната кауза или така наречените црвени линии. Тука се поставува прашањето зошто не би направиле да биде поблагопријатна човечката историја, ако можеме. Можеби одговорот треба да го бараме во причината, а не да се задоволиме со констатирање на последиците. Историјата се повторува во овој дел кој говори за причинителите на појавите кои предизвикуваат масовни страдања на луѓето и народите. Се чини дека тој чинител кој произведува причини за страдање е поупорен и постамосвесен од последиците. За тој чинител стојат структурите на финансиската, политичката и воената моќ кои се поврзуваат со сите други чинители, медиумски, образовни, црковни, културни и така. Кочо Солев Рацин е еден од ретките историски личности кои ја совладале историската лекција и застанале во одбрана на слободата, правдата, социјалната еднаквост, колективните национални и индивидуалните човекови права на македонците. Тој се бунтувал и се спротивставувал сеопфатно, со збор, со ум, со знаење, со гестови, со поставки, со општествен и политички ангажман и со дел. Неговиот животен пат, неговата поезија, неговата проза, неговата публицистика и есеистика, неговиот општествен ангажман и подвиг, како и неговите страдања потврдуваат дека улогата на единката, а на интелектуалецот посебно е од големо значење за да се придвижат состојбите и за да овозможат промени во општеството и во државата на социјален, културен и политички план. Токму затоа Рацин е парабола на македонската национална, политичка, социјална, екзистенцијална, културна и историска самосвест. Токму затоа неговите есеистички, филозофско-историски текстови се показ и доказ дека зборот има тежина, дека јазикот ги придвижува нештата во општеството кај народот, на политичката сцена, во регионалното и меѓународното окружување. Токму затоа Рацин и денес представува темелна и дополнителна вредност на македонскиот народ. Токму затоа и денес одекнуваат неговите песни со социјална позадина и со бунтовничка интонација, како да се почувани сега, овој миг, а не 30-тите години од 20-тиот век. По цел еден век, значи, Рациновите песни, прозата, есеите и критиките се читаат и се доживуваат, како да ја опишуваат актуелната ситуација, човечка и општествено. Или Рацин е вечен, и видовите, или општеството не се менува многу битно. Рациновото книжевно творештво се претвори од основоположничко во неотудива вредностна придобивка и во идејна константа. Од него може да се препознае дека историјата не опоменува и денес, дека сме пред големи искушенија, затоа што повторно е отворено македонското прашање. Не само што е отворено, туку чекор по чекор се затвора во неправеден и нецивилизиран начин. Ако знаеме дека зад секое поновно историско поглавје во кое што се затвора по еден дел од македонското прашање стои така наречениот Запад, на некој начин Обединети нации, на некој начин ЕУ, на некој начин големите сили,